Tejto vo ima ubava традиција на прославување на Великден. Домаќинките пречекуваат гости, мажите со децата ги посетуваат роднините за да го честитаат празникот, се подаруваат великденски јајца. Иако пандемијата во изминативе години го намали бројот на посети кај роднини, сепак годинава секој на свој начин го прослави денот, дали по гости или во кругот на најблиските. Па Великден во Детово се славеше малце во повозбудливо. Луѓето беа со восхит спријовѓаја кон великденските празнувања. Така да во сапота беше последниот ден за подготовки за Великден. А ова домаќинката се спремаше за тој голем ден по онака како што се имаја замислено домашните како да биде подготвена трпезата. Секој по своја желба, по своји можности, по своји замисли. И одеа мажите и дечицата по куќи да направат чест и да го честитаат овој голем ден, каде што во тој ден нели верниците се поздравуваме исклучиво со Христос воскресе. И сега во последно време, пред ковидот, малце како да се разреди тие посети по куќите за време на великденските празници. Великденските празнувања се поврзани со постот. Христовото воскресение е денот кој не радува. Нашиот пост е духовно. Значи, треба да се духовно припремиме и мисловно да се припремиме за тој пост. Значи, ние треба да преидеме кон тој пост со еден восхит, со еден мир, со спокој и да го испочитуваме тој пост до крај, зависи сега како кој може, не е тоа дека е обавезно да се испоштува тоа до крај, секој според своите сваќања и според своите здравствени состојби во кои што се наоѓа. И обавезно некако последнава недела дојде по последниве години да голем дел од популацијата наша христијанска го почитува пост пред самиот Великден. Така да самиот Великден кога и доаѓа еден восхит, се осеќа во самиот дом едно празнично, една празнична атмосфера, некако самиот празник наметнува една атмосфера, посебна атмосфера, која што нас не радува или прави задоволство. Великден се празнува три дена.